Сигурно си чуди ти од деда ти? Колку си постар, бе, колку? 6 недели, бе. 6 недели, 8, 9. Дедо, дедо. Кажи. Ќе кажам, чекај, ова Спасе не ми верува што му ја кажав сеа. Ама не ти верува, кај може да ти верува? Дедо ми уште од село Селци, ко дошол, таа ми ја расправаше, така да знаеш. Е, па, сеа, јас не знам што да ви кажам. Сакате вие верувајте, сакате не. Уште од дедо ми, еј, од памтивека го знам ова. Верувале или не, така е. Ај, дедо, кажи уште една, ама убава, како онаа преѓе. Еј, чекај да се сетам на некоја убава. А! Ова! Ајде, јас отидов. Е, арно, домаќине, а кај ќе одиш? На нива или на дуќан ќе одиш? Е, прво ќе одам на нива, сетне на дуќан, сетне пак на нива. Леле, бре, домаќине, многу работа, бе, цел ден работиш. Слушај, ти да одиш само на дуќан и да се вратиш дома да си се одмориш. А јас ќе одам на нива. Слушај, па не морам ни јас да одам на нива. Па тука ви јуначи што имаме дома, тие ќе појдат денес на нива. А, мене остај ме, јас имам работа в град. А јас да седам, а ти ќе се шлаеш. Што? Доста! Не карајте се. Ајде, двајцата одете в град. Е, тоа ти се вика татко од мајка роден. Ајде сега, дај што треба да дадеш. А ти, мајко, ако ти се копа, копај си. Ваков татко нема на веков. Ајде, ајде вие одете. Таму во чекмеџето, знаете кај се парите. Земете колку ви треба. Ајде. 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 Е, утре ќе си дојдеме. Немојте бе, деца, бе, цела ноќ пак да ве чекам, бе, аман. Дојдете вечер, бе, деца. Ајде. Ајде, ајде. Аман, бе. Ајде. Ајде, утре. Леле. О, мајко. А, мајко. Е. Сакаш нешто да кажеш, а? А, сѐ што имаше да се каже, кажано е, бе. Ги расипа, бе, децата домаќине ептен. Леле, леле, леле. Ах, добар сум јас. Јак сум. Можам да работам, а тие нека си живеат. Деца се. Ајде. Уф. Што ќе биде, бе, со децава, бе, Господе Боже. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Е, итам. Чекај малку, застани малку. Е, си имам работа, бе, човече. Сите си имаме работа, пријателе, ама човек си. Застани, отпочини малку. Сакаме да те прашаме нешто. Не, чекајте, ако е за пари, ич не прашувајте ме. Пари немам. Е, немаш. Сега знаеме дека имаш, на тоа трчање, на таа работа имаш. Е, сега, ако не сакаш да дадеш, тоа е друга работа. Доста, бе, пријателе, не сакаш да дадеш. И да сакам да дадам, не можам да дадам. Зошто? Парите ми се требни. Зошто? Сакам да го купам горно лозје од Трајана. Да го купиш лозјето од Трајана, ама што ќе им правиш на овие што ги имаш, бе? Кој ќе ги работи? Тие синовите нека ти се живи и здрави, ама мотика не фаќаат, бе, пријател. Е, ако синовите мои не ги бајте ги вие. Јас си имам пари, ќе си платам на овие аргатите, тие ќе работат, тие ќе копат. Ама векот ти помина по тие деца. Само трчиш, само работиш, рмбаш. Зашто? Зашто? Што е виде ти од тој живот? Ама затоа и работам, бе, за нив работам, за нив живеам. Што сега вие ум ли ќе ми солите? Ајде да си одиме, пријателе. За бадијава му зборуваме, гледаш дека не разбира. Тој да разбираше, немаше да трча како лулав. Добро, ајде, со здравје. Со здравје. јадење и за пиење од сѐ си имаше. Арно, ама претеравте со јадењето. И со пиењето. Ајде, бе. Што ракија беше ова? Што ракија беше ова? Ајде, кажи сега. Мезалак, мезалак. Да не ти се бенди со ракијата. А ми мајка и татко. Тоа, ако беше ракија, јас не знам. Татко, бе, ова и така, така, ама ракијата, брате, за никаде. Оди, оди, ајде, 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 доста веќе, ајде. Е, мајко, мајко, вака да ти кажам сега. Бараше невести, еве ти невести. Еве невести. Е, ова е моја, ова е на брат ми. Ова е моја. Погледни ги. Е. Ајде вие, целивајте рака на свекарвата. Ајде, целивајте, ова е домакинска куќа. Ајде. Се знае редот. Ајде, бре, не се срами, мрзи. Ајде, целивај. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде и ти целивај, ајде. Еј, ама твоева многу чека, бре. Туку, мајко, каде е татко? Да не види сега. Ајде, в недела свадба. За него знам кај е. Ама кај сте вие толку време што ве барам? Не дојдовте татка да го испратите. Со недели абер ви праќам. Каде да го испратиме? Да не отишол на аџилак? А? В црна земја е. Не гледате ли дека сум во црнина? Не желам белки за вашите меани и за вашите панаѓури. Што? Татко умрел? Пу, јазик! Како не ни кажа? Знаеше каде сме. Не бе, знаеш во која меана да не најдеш. Е. Зошто не ни кажа? Умрел. Вие сега што ќе правите? Ќе седите невенчани? Јас нема каде да одам. Ако ме чуваш, ќе седам. Кај мајка и татко не можам да се вратам. Ако ме вратиш, поарно в река ќе се фрлам и ќе се удавам. Невенчани ќе останете? Зошто невенчани? Ами како? Е, како? Ќе се венчаме, ама без свадба. Без свадба? Да, свадбата ќе ја рипнеме. Јас знам дека татко не би се лутел ни свадба да направиме. Ама ај, заради светот и заради старана, подобро ќе биде свадбата да ја рипнеме. Ама ќе се натрескавме, а? Еј. Што му требаше да умре сега? Ајде вие две, фатете се за работа, не сте веќе гости. Туку домакинки сте, ајде. А што велиш да ја прашаме мајка, а? Таа го знае редот. Па и ние да го фатиме. Да не изгрешиме нешто. Доста беше мајка, доста ја слушавме. Доста. Цел век ја слушавме. Доста ја слушавме. Ја слушаме заради татка. Ајде. Ако беше за неа, ќе си го најдеше небараното. Ајде, донеси ракија. Ајде, ти стани, донеси ни за мезе нешто. Еј, каква домаќинска куќа беше. Знаеш нешто за старата? Не. Зборуваат дека била извеќарка по куќи. Не знам друго. На овие двајцата, ако не им дојде умот, црно им се пише. Тие сами си го напишаа, пријателе. Каде мори? Каде мори? Каде мори, кучко една мори? Каде мори? Мажа не слушаш. Говедо едно! Говедо! Ти си покавајте од неа. Оди ваму! Стани бе, стани бе, да видиш ти бе! Стани бе! Стани бе, говедо едно! Ти мажа не слушаш, а? Мажа не слушаш, да те видам! Да те видам! Кого не слушаш ти бе? Оди ваму, каде? Каде мори, кучко една мори? Каде мори, мажа не слушаш? Говедо едно! Каде мори, кучко? Срамота, срамота. Каков тат, каква мајка, а тие... Многу си ги галеа, пријателе, многу си ги чуваа. Татко им трчаше како дивеч, како загар по нивите. Само работи, работи, на едниот нива, на другиот две, три, четири. Све ќе запустат тие, бе, све ќе запустат. Туку Белким Горнион ќе се свести да ги сети. Слушај, слушам, и помеани почнале да одат. И тепачки да прават. А ти знаеш ракијата кога ќе удри в глава. Е, еве, гледај. Ту, срам. Кучко една, нема да не слушаш, а не слушаш, а? Мажа, кучко една, не слушаш. Да те видам, кого не слушаш ти, бе? Оди ваму, каде? Врате! Оди ваму. Што е, бе? Сеир си гледате? Абе, сега ќе го видите, Господ. Ајде да ве нема. Ајде, бе. Ојде, малку тука, бе. Аман, Свети Петре, ќе те молам да ме пуштиш малку долу на земјава. Ти знаеш оти јас ко бев жив на земјата, бев многу праведен човек. Па сега ќе те молам да ме пуштиш малку долу, да видам шо ми праи жената, како ми се децата, шо праат со богатството што го печалив. За праведници како тебе може и такво нешто да се направи. Од мене го имаш тоа што го бараш. Оди и врати се ко ќе дојди време, оти дедо Боже може да се налути ако се забаиш. Е, арно, арно, Свети Петре, сполај ти за оваа добрина што ми ја праиш. Ќе дојдам на време, нема да одоцнам. Дал ти правам добрина, не знам. Самиот си бараше. Оди. Ха, сполај ти, сполај ти. Здраво, пријателе. А, добар ден. Добар ден. Тоа е, влези, бе. Ти треба нешто да каснеш, што се зрабиш? Не знам јас. Чекав други луѓе да видам тука. Да не сум ја згрешил куќата, портата. Не, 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 не си грешка. Јас ја купив оваа куќа, еве, има неколку време како е наша сега. А, ами каде се жената, децата? А, каде се тие, ти да не си? В затвор се. О, голем зулум правеа кој ќе се напиева. И мајка им ја истераа, та сега измеќарка. А и жените им побегна. Им побегна и човекот, епа. Све. Ами, татко им, колку знам, многу пари, многу сермија им остави. Каде е тоа? Така, тие се оженија, од кога умрел татко им. Аха. Разбираш, од кога умрел, ама е, сега ако сакаш да ги најдеш, в Апсана ќе ги видиш. В Апсана. Ама ако сакаш нешто да ти вратат, ич трошка надежда си немаш. Ништо повеќе немаат. А парите туѓи спечалени, знаеш како лесно се трошат. Таму, ваму, картање, пиење, готово. Ај, ако сакаш влези, па ти ако си за влагање, не, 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 не. Сполајви, не сум за влегување. Ќе одам тие децата да ги видам. Добро. Зандана велиш се, а? Зандана, Зандана. Аха. Е, ај, ќе одам. Ај. Ај, со здравје. Со здравје. Со здравје. Ај. По мене ли дојде? О, Господе, фала ти. Фала ти што ти текна за мене. Да ме носиш на оној свет заедно со тебе. Те молам, зашто не можам веќе да гледам што им направи на нашиве деца. И што им направив? Не те оставив сама, те оставив со децата. Ме остаи со маки, а не со синои. А толку пати ти велев, те преколнував, човеку, научи ги да работат, да бидат луѓе, а не, ти само даваше, само даваше. Разбрав, тие се сега в Зандана. Ќе одам да ги видам и ќе им речам да бараат прошка од мене на колена за она што ти го сториле тебе и на жените свои. Како сакаш оди, јас таму не одам. Тој срам не го гледам. Тие се за мене загубени деца. Никогаш веќе нема да тргнат по добриот пат. Јас овде ќе те чекам да ме поведеш со себе. Те молам. Ќе одам и ќе им речам да бараат прошка од мене за сето тоа што го сториле. А јас цел живот за нив работев и за нив печалев. Ајде, сетне ќе се вратам по тебе. Авре, деца, што згрешивте вие пред Бога та ве пикнав Зандана? Што кабает направивте? А што ти е тебе грижа? Отепавме чоек. Ај глеј си работа. Го гледаш овега? Ист како татко ни што беше. Кој си ти, бе, чоече? Тргни ми се од пред очи, оти ист си како татко ми. Види, види. А бре, ист како татко ни што беше. Кој си, бре, ти, човече? Ајде, излегувај. Суратот не може да ти го гледам. Што толку лошо ви сторил татко ви, та да не можете да го видите? Колку а сум чул јас и колку знам, многу арен човек бил. Се шо печелел, за вас остаил. Голема сермија ви остаил. Вие треба пред него на колена да клекнете и да го молите да ви прости. Што? Да му клекнам пред нозе? Море, нозете ќе му ги скршам. Вакви лоши луѓе јас досега не сум видел. Се што печалел, ваше било. Ама за кого? За нелуѓе. Абре, ти сакаш да те осакатам, човече. Нашиот татко е виновен за се. Кога не знаеш, не збори. Тој е виновен што останавме и без раце, и без нозе, и без ум. Зошто грешите, душа, грешници? Татко ви беше арен домакин. Домакин на домакините. Работеше, печалеше, сермија праеше, се за вас. Е, и тоа не осакати. Да знаевме дека пари се арчат, ами и се печалат. Нашиот татко не учеше само да арчиме, а не да печалиме. Очиве да ми го видат, Сега ќе го тепам. Господ да го казни. В катран да врие. За него не сакам да чујам. Оти си ист како татко ми. И ќе ми зоврие крвта, ќе те отепам. И не 10, 20 години ќе лежам. Проштевајте, маченици. Абре, човеку, не си играј мајтап со нас. Ај, тргни се одовде, и без тебе доста маки имаме. Луд човек. Апсана ли е ова? Или што? Многу личеше на татка.